Драги гледачи, добро вечер. Ова е ново издание на емисијата за македонските работи. Вечерва имаме многу интересна тема. Тоа ќе го открие мојата гостинка преку нејзиното искажување околу проучувањата на таа тема. Но најнапред сакам да ја представам. Тоа е моја драга колешка, која јас ја викам честопати Лина, но незиното име е Ленина Жила и таа е редовен професор во Институтот за национална историја. Лина, добро вечер. Добро вечер. Пред да те представам на публиката, морам да те најавам вака на овој начин, бидејќи ние долго време соработуваме. Да. И сакам најнапред за сите оние што не гледат да кажам дека ти си русинка, но ние македонците те посвоивме и сега си македонка. И го владееш македонскиот јазик одлично. Благодарам на комплименте, ако не се согласувам, рускиот акцент уште го задржав, ама навистина се по македончев сама. Ја чувствувам Македонија исклучливо како својата земја и многу ми е драго дека можам да ја проучувам македонската историја. Тоа стана смисла на моето живење. Така е. Да, и македонската историја е се што е поврзано со Македонија, тоа е да центр на интересот. Јас сакам да кажам дека ти си студент кој произлегол од Московскиот државен универзитет Ломоносов. Да. Имаш студирано на катедрата за историја. Да. А твојата специјалност е јужните и Западни Словени. Западни Словени. Не, има една специфика. Во Москва постои историскиот факултет, како факултет, факултет за историја, што би рекле. И факултет за историја има многу мина катедри, многобројни катедри. И една од многобројните катедри е катедрата за историја на јужните и западни Словени, која што беше создадена 39-та година. Кажува дека тоа беше политичка одлука, но и во третманот на таа катедра одма навистина се проследува една политика. Тоа е интересно прашање, бидејќи на филолошкиот факултет имаме исто катедрата за славистика, каде се проучуваат словенските јазици. Но таму е неспорно да се проучува македонскиот јазик, бидејќи како кодифициран јазик, и они имаат својот редослед во проучувањето на ретки јазици, бидејќи словенски јазици спаѓаат во групата за поретки јазици. Јас колку што се сеќавам, ти ми имаш споменето дека најпрво почна со изучување на бугарскиот јазик од балканските словенски. Да, така. Да. Воопшто немавме специализација која би третирала Македонија. И мојата специализација беше историја на Бугарија. Изучување на македонскиот јазик на нашата катедра не постоеше, значи тој се проучуваше само на филолошкиот факултет. Так. Но бидејќи промените што се случили во 90-те години ги отвориле архивите и фактички дали можност да се постават неможни прашања. И едно од неможните прашања беше улогата на коментарната демек во створувањето или во создавањето на македонската нација. Ние се договоривме дека денеска ќе разговараме за темата која што сакаме да ја пренесиме во етерот. Меѓутоа, она што го спомна македонското прашање, коментарната и Советскиот сојуз, дека тоа ќе го проследиме во една дополнителна емисија. Така, така. И само единствено што ќе дополнам, дека проучувањето на македонската историја се врати во Московскиот државен универзитет во 90-те години, после 1917 година. И тоа благодарение на шефот на мојата катедра, Геннадий Филиппович Матвеев, кој што имаше храброст да отцепи, да одели како посебен предмет историја на Македонија. Покрај тоа што кај нас остануваше стариот систем и проучување на историја на Бугарија, проучување на државите од екс-Југославија, но македонската историја едно време стана една
еден специализиран предмет, имавме и магистри, имавме и доктори на науки, така што прогресот во таа смисла беше направен на историскиот факултет. А јас знам дека си имаш многу вложено во овата едукација, затоа што ти твојот работен век го започна во 1988 година. Осма, да. Да, две години си на катедрата, така? Да. И дополнително потоа и Руската академија на науките те ангажира. Да. Но ти си веќе дел од научниот тим на Институтот за национална историја од 2013 година. И имаш огромна научна продукција, бидејќи за разлика од многумина кои што ги познавам, сметам дека ти си поприлично трудолюбив човек, да не речам воркохолик, многу спомнав зборот. Имаш истражувања многу динамични, многу плодни и кои што имаат своја завршница во вид на зборници на документи. Кога би почнала да ги набројувам, би требала цела емисија да набројувам што све сме прочитале, што си сработала. Една од нив, ајде да спомниме и линденските сведовства за руската емиграција во Скопје или во Вардарска? Во Скопје. Во Скопје. Подсети ме, има уште многу наслови, но јас сакам вечерва да посветиме внимание на она што носи наслов «Книга за меморијата», која што е плод повторно на твоето истражување на архивската граѓа. Абсолютно. Во архивот на градот Скопје. Таму ли ги пронајдовте со колегите тие огромни извори на податоци? Овде, Наташа, сакам да малце да коригирам. Јас немам многу научна продукција, бидејќи цел живот си посветив на една идеја. Јас сметам дека заради односот кон македонското прашање, заради затвореноста на долго време на архивите, заради македонското прашање, македонската историографија не располага се уште со доволен број на извори. Значи, кога ние, како историчарите, мораме да осмислуваме, ние мораме да осмислуваме врз широка база на извори. Дали ние располагаме со широка база на извори? Едноставно, одговор на овое прашање, не. Да. Не располагам. Затоа, јас си поставив како цел да направам база за идни истражување, бидејќи ништо не може подобро да одговори на прашањето за историските проблеми, отколку вкрстениот преглед на најразличните извори. Да. И затоа цел својот работен век го посветив на истражување во архивите, на вадење на историските архивски материјали и на презентирање на широка јавност на тие материјали. Бидејќи, мислам дека не само научник, но и секој граѓанин може да биде заинтересиран. Што се однесува до второто прашање, прво да потенцирам дека јас постојано од 2014 година се работувам со колешката од Државен архив на Република Македонија, тоа е Јасминка Намичева. Да, и фактички... Од Државниот архив Јасминка Дамјановска. Да. Се извинувам. А Намичева исто ми е колешка, наш драг соработник. Меѓутоа, ја користиме во прашањата околу архитектурата, нели? Абсолютно така, да. Јас, да, мојата драга соработничка... Имаме многу соработка и со се мојата драга соработничка Јасмина Дамјановска, за кој што соработувам од 2014 година и со кој што фактички, значи, нашето име стои на сите, буквално, дела што излегли по 2014 година, вклучувајќи ги статии, а за Јасминка Намичева се сетив, бидејќи неодавна имаме завршено четворица многу важен проект за фамилија Малахови, семејство Малахови, и во кој што учествуваше Јасминка Намичева и Љубица Велкова, кој што беше гостин, и Јасмина Дамјановска. Да, се извинувам, Јасмина Дамјановска, работиме заедно со низе.
И тоа многу добро фактички испадна дует, бидејќи јас представник од институтот, он е представник од архивот, кој што фантастично ги познава фондовите и кој што исто се разликува, се одликува со фантастична посветеност на работата. Значи, кај низи работата на 20 часот на ден, тоа е низината норма. Така да. Што... Јас затоа предупривив и публиката дека вие сте поприлично посветени на работата, што честопати заборавате кога е дојдено времето да се одморите. Сега да се внесиме во темата. Пред да се внесиме во темата, сакам, сакам уште да го свртам вниманието на луѓето и вашето внимание на еден проблем. Како се, бидејќи историја, тоа ме потикна на таков разговор, една ремарка на социјалните мрежи, што се занимавате со мртвите, кога живите, има толку многу проблеми. А така. Да, и прашањето ми е, дали постои некоја култура на еден народ кој нема култ на предците? Нема. Колку што не ја постои. Знам. Значи, има култури кои што не ги погребуват мртвите. Да. Например, еден народ на Тибет, кој што смета, ако душата го напуштила човекот, телото може уште да послужи. И телото остават на птиците. Так. Да, но дали овој народ нема култ на предците, не е така. Не е значи, така. Секој буквално има култ на своите предци. Секој религија се однесува со култ на свој начин. Абсолютно. Тоа или христијанството, или мусулманството, или конфуцијанството. Така. И Конфуций кажуваше дека ние треба на истиот начин да живееме, како што ги почитуваме предците, на истиот начин. Пред да почнеме, јас извлеков еден цитат вие што го користите во книгата за меморија и многу ми се допадна, тоа е она што го спомнува Јован Златоуст и многу ми се допаѓа, кој што, ете, објаснувајќи како луѓето и нивните имиња не треба да се забораваат, што спомнуваме култот кон нашите предци, и воопшто кон луѓето кои што создаваат и постојат, бидејќи историјата е создаваат луѓето. Да. Тој истакнува дека погрижете се да си го зачувате името и меморијата кај оние луѓе кои паметат. Да. Навистина, многу ми се допадна и гледам дека не само што е лајт мотив во книгата за меморија, која што беше промовирана на крајот од минатата година, туку тоа е една идеја која што отвара размисли и за некои идни проекти. Апсолутно така, апсолутно така. Значи, овде со устата на Златоуст, Јован Златоуст, ние можеме да потенцираме два аспекти. Еден аспект, да живееш така, за да оставиш доброто име по себе. А вториот аспект, доброто име не зависи дали биде зачувано само благодарение на твоите добри дела, но треба да има луѓе што ќе ги памтат си добрите дела. И начинот на кој тоа постојано комеморација е проблем во кој што ние се очуваме од почетокот на постоење на човештвото. Да, како да кажам дека имаме ние и подготвен едно кратко видео, поточно слайдови. Техниката успеа да ни го срочи во едно видео и мислам дека на првата фотографија само треба да се врати. Да, ќе го вратиме овде ка може да се апреме, да го искоментираме. Ти препорача да почнеме од да, ова. Но
пред, да, почнеме от ова, последно треба да додадам. Значи, како комеморација, например, за евреје, кои што са уништени, македонските евреи, ние секогаш имаме поворка, традиционално, да, во последно време, така, со парола «Никогаш повеќе». Така? Значи, со насочувањето на нашата комеморација, ние создаваме, фактички влијаеме на моралот, влијаеме на наше размислување и на нашиот начин на живење. Така. Затоа кога ќе кажат дека историја тоа е за мртвите, тоа не е точно, бидејќи фактички историја предопределува и сегашното, и еднината, и тоа зависи од најобичниот начин, да, на комеморација. Да. Значи, ние знаеме за душница, ние ќе отидеме на своите гробови, кон своите близки, ние ќе ги спомнуваме во молитвите, и христијани, и мусулмани, но дали тоа е се што можеме да направиме? Одговор на тоа прашање е пракса на комеморација од предходното време. Например, после Првата светска војна на територија на Македонија се создавали костурници. Да. Да. Една од костурници е храмот на Свети Михаил, каде, бидејќи Свети Михаил, да, покровител на војни, воени лица, и затоа таму има англиски гробишта. Англиските гробишта се уредували за период на Првата светска војна унифицирано. Со одлуката тоа беше донесена на британската влада, каде на тие што имињата не се утврдени на војниците, има еден голем камен на кој што пишува «Вашите имиња ќе живеат вечно». А за секој буквално има име и цвеќе возле тоа, и димензија на камене се е одредено од британската влада, и кој е заинтересиран може да отиде да даде почет на британските војници кои што се погребени на територија на храмот на Свети Михаил. Значи, потоа, ние знаеме по Втората светска војна. Тоа беше друг начин, повеќе насочен на создавање на спомениците. Така, исто така, наместо костурници, повеќе спомениците, што нас не подсетуват. На што алудира тоа? Дека твојот живот даден за борбата за својата држава, така, да, онаја ќе се памти. И ние така, тоа ќе памтиме, не случайно тие зборови ќе памтиме вечно. Но стимул за мојата работа, за работа на Јасмина Дамјановска и третиот нашиот соработник, тоа Александр Мануловски, специалист за историја на евреи, ние тројца имаме завршено овој последниот проект, мотивацијата ни беше човек, самиот човек. Јас во своите размислување за тоа се зафатив со историја на Македонија. Ми е интересен човек како човек, човек како појава, бидејќи преку него јас доживувам историја. Так. Да, преку секоја посебна личност. И да ве прашам, дали тие што сега создават и живеат во оваа држава, нашите трговци, нашите возачи на автобуси, дали нивните имиња треба да се избришат од историјата? Одговор, и да се зачуват само во фамилијата? Мојот одговор – не. Апсолутно не, бидејќи со тоа ние потенцираме, даваме друга порака. Дека, не секој живот што даден во одбраната на нешто или во заштитата на нешто е тој што ќе живее неговото име вечно. Так. А именно, секој име на секој човек што поминал во оваа земја заслужува неговото име да живее вечно. И кога ние така ќе почнеме да се однесуваме кон светот на тие што отишле, не само да бидат меморија на посебната фамилија, а да бидат нашата заедничка, така, обшта меморија, дали нашиот амбиент ќе се промени? Јас верувам, свето во абсолютно себе, дека ние на друг начин ќе почнеме да се однесуваме кон живот како живот. Ке знаеме да цениме, ке знаеме да вреднуваме, ке чувствуваме што е значајно, ке одаваме едно подлабоко чувство кон предходните. Апсолутно така. И затоа
ние живееме во дигитално време, кое што на нас не дава огромни можности, вештачка интелигенција така натаму. Но дали тоа се одразува на начинот на комеморација? Дали се одразува на начинот на спомнување на минатите луѓе? Да. И сега овој слайд ќе ни одговори на тоа прашање, дали се смени начинот. Да, ова е Чарлз. Еве, овој проект фактички на Британија, кој што беше посветен на одбележување на 100 години од завршокот на Првата светска војна. Пораката на тоа е, да кажем, дигитален мемориал. Значи, пораката на дигиталниот мемориал е дека секој живот беше важен и вреден во Првата светска војна да победи демокрација, како да. Тоа прикажено од Британија. Затоа, да, замислите, да, овдека, за еден зашто човек. Зашто е значен човекот и како да го паметиме? Да, значи, човекот овде не е зашто тој е значаен, не е зашто треба да го памтиме. Тоа еден од 7700 луѓе кои што беа на фронтот, овој беше на фронтот, но 700 милиони и 700 илјади кои што беле на фронтот и во цилот. И за секој од нив е создадена персонална страничка. Прво гледаме фотографија, најава, значи на претходниот слайд, имаме со колку луѓе е поврзан. Да, видов 21 човек. Да, 21, еве. Исто така се спомнува 21 човек, тој се спомнува. Имаме фотографија, имаме лик и имаме други приказни, кои што многу важни. Наследниот сайт што го гледаме овде е неговата линија на животот. Значи, по годините издвоени настаните од негов персонален, личен живот со посочувањето на извори. Да, и вие кликате на извор и вие излегува извор. За сега ќе ви илюстрирам зошто е важно да имаме персонални извори. Така. Ќе илюстрирам со два мали факта. За вас е познат факт дека кога дошла, Македонија се најде во границите на царството Бугарија во Втората светска војна, да македонците, словенското население, кое што беше православно, мореше да се прикаже како бугари. Ние имаме негирање на овој факт, дека присилно морале да се пријават како бугари. Да. Како јас пронајдов дека тоа беше фактот. Работејќи ја руската колонија во Скопје. Испадна дека руската бела имиграција, која што беше вработена овде, да беше принудена да ја напушти работа, значи ги сфрлили од работа, бидејќи се откажали да се пријават како бугари. Они формират една делегација која што ја оди кај цар Борис да каже дека русите не морат да видат бугари за да го задржат своето работно место и да можат да екзистират во условите на царството на Бугарија. И беа примени од цар Борис. Тоа дознав случајно од персоналниот дело на еден од руските емигранци. Втора работа, тоа е поврзана со факциите дека тоа што цело време кажувам, не сме зрели уште за осмислување, бидејќи немаме доволно извори. И овој факт ќе го илюстрирам со тоа што сега ќе дискутираме за историја на евреите. Да. Значи, вториот страшен, втората композиција на смртта, така се композиција на смртта, тоа са возовите, кои што ги принесувале евреи до Треблинка. Читам еден документ кај Вера Вангелие Коломонос, препечатан од Софија Грандаковска. Во тој документ има дека возот беше задржан од партизани. Барам ни историографија никаде не тоа не пишува.
Има уште еден документ кај Грандаков, припечатан од Грандаковска од Коломонас и Веравангели, дека тој што известува за поминување на возови, кажува дека беше разрушена пруга на територија на Косово и они морали да го пренасочат возот и затоа возот се задржа. И прашањето ми е, значи таму се спомнуват некои партизани, таму разрушен коловоз, што стана? Одговор на тоа прашање на огем кај таа фамилија што проучувавме Малахови. Александр Малахов, кој што беше кај Табановце, бидејќи се одговараше за рудници, во своите спомени остава објаснување на овое прашање. Дека навистина партизани нападнале, разрушили пругата, диуапсели германските војници што го спроведували возот во, значи, во втората композиција на смртта. Партизаните отворили вагони и држали говор евреите да ги напуштат вагоните и да одат со партизаните во планини. Да. Буквално никој не сакал да напушти вагоните. Сите останале и чекале да дојдат другите што ќе ги спроведат во Треблинка. Зошто тоа се случува? Тоа е илустрација на многу важен факт, дека тие луѓе по логика на нештата не подразбирале дека може да бидат уништени. Они мислеле сите дека ќе ги носат на некоја работа, бидејќи во човечкото размислување не може да влезе дека тебе те преместуват за да те уништат, да те изгорат, за да не постоиш. Затоа они таму беа старци, таму беа деца, таму беа фамилии. Они не сакале да ризикуват, да одат некаде во планина, бидејќи знаеле дека ќе ги прогонуват, дека ги и они тогаш ќе ги изгубат животите. Они мислеле дека подобро да се починат и да се отидат таму, мислеќи дека ќе останат живи. Како потврда на оваа теза дека ќе останат живи, има друг документ, кој што по ослободување допис до Лазар Калешевски, што исто така случајно најдов истражувајќи само еден човек. Тој пишува дека 9000, значи тој имал представа за 9000, дека 9000 напуштија Македонија, имаме сега 200, но ако ќе предпоставиме, тој пишува дека уништени са една петина, замислите колку ќе се вратат по своите емоции. И затоа треба да го разгледаме прашањето за емоциите. Значи, по Втората светска војна, уште мислили дека они се живи, бидејќи никој не можел да предпостави такво чудовишно дело што се случило. Нали тоа е важно? Нали тоа е интересно? А тоа се дознава преку човечките судбини, преку еден единствен човек што можеме да го истражиме. И такви приказни аз можеме да нижам, и тие приказни ги доживував преку историја на биографија на секој евреин. Да. Сега на предходниот слайд имавме курицата од книга. Да. Зошто ние мислевме со Јасмина и со Александр како да ја наречеме, книга за спомен или книга за меморија. Да. Значи, спомен книга, тоа е книга кога се подпишуват, како правило, во амбасадите, да, и така. Не сакавме да алудира на смртта. Да. Не сакавме да алудираме на тоа што ние во своите меморија ќе ги зачуваме нивните животи. Значи, од што состои тоа следниот сайт, книгата, од биографиите кратки, кои што се составени од податоци за ученикот од ученичките книги. Извини, само малку ќе те прекинам, за да бидеме појасни. Значи, станува збор за ученици и студенти, евреи,
да. во градот Скопје да. од 1919-та до 1943-та година. Така, така. И за тоа се користени ученичките книги, тоа се користени матичните книги на родени, матичните книги на умрени, матичните книги на венчени, матични и регистрите на населението. И последно што го гледате, тоа е проверката спрема база на податоци на јат вашем, дали е внесен во база на податоци на јат вашем или не. Дали, а предходно дали депортиран или не е депортиран. Значи ние даваме сите тие податоци и како дојде до тоа, ние да се одлучиме да направиме вакви биографии на евреите ученици и евреите студенти. Работејќи во наследниот сайт, ќе видите наследниот слайд, се извинувам, ќе видите кодицата од ученичката книга. Еве. Така изгледа тоа големи многу димензии. Тоа е книгата од Кралството на СХС и Југославија и кое што ни дава податоците горе, ви имате име, презиме, година на раѓање, датумот на раѓање, религијата, имате од другата страна податоци за родители, имате податоци за ученикот и имате фотографија. И кога јас отворив и ги видов очите на тие луѓе, на тие мали деца, кои што ќе заминат само со тоа што се евреје, се јавив на мојата колешка Јасмина и реков дека ние мораме тоа да направиме. Овие очи ме, како да ме гледале... Да, како да бараат да биде на обелодената историјата на тие деца. Абсолютно. И се случи корона. Јас две години во корона само мислив како ќе се вратам во архивот и ќе завршиме оваа работа задолжително. Ние се пријавивме како проект во град Скопје и треба да кажем дека ние го добивме проектот. Голема благодарност на Чадиковска од одел за култура, но бидејќи она до последно нас не чекаше, ние не го завршивме проектот. Овде се гледа слабоста на нашата држава, да, да за да може да подпомагат, они не помагат, они подпомагат. Ние издвоили само 500 евра. Со 500 евра, со 30 000, ние не можевме да завршиме проектот, затоа ние одлучивме по-добро да го направиме темелно, да испечатаме со своите средства, отколку да, да. Примеме таја помош од 30 000, но госпожа Чедековска до крај беше коректна и разбираше дека овој проект би требало да биде подпомогнат и затоа овде потенцирав. Така. Овој проект направен волонтерски. Ние не добивавме никакви хонорари, не добивавме никаква помош, освен тоа што кога ќе се случи, веќе беше прифатен проект од Институт за национална историја и Државниот архив, на нас не дозволија да фотографираме бесплатно, за да можеме после да внесуваме податоци. И второ, да не беше патриотизмот од и човечноста од вработењето во градскиот архив, ние никогаш не беа завршили работа. Знаете, философија на бюрокрација има таков поем, кој што се нарекува за штрајкот според пропис. Што значи? Јас седам како бюрократ и јас исполнувам само што ми дозволува прописот. Така. Ако не ми дозволува нешто да направим, јас немам желба да ви услужам и да направам повеќе. Ситуацијата во градскиот архив одраз на целата ситуација во нашата држава. 13 години кај ние го знаеме многу добро, да, да. Лифтот. Да. А да кажеме за публиката дека станува збор за големи материјали кои што се тешки, кои треба да бидат пренесени со лифт, не се така едноставно два листа па ќе ги. Да, не само тоа. Значи, депо се наоѓа на 7-миот спрат,
скалите са много тесни, едва книгата може да влезе по тие скали и моите колеги може ли да кажат. Ова е уште една опомена, сега јавно да кажеме, дека архивот е во зграда која што не е наменски соодветна за архивска дејност, бидејќи депото останува во зградата каде што се наоѓа Институтот за национална историја, сега зборувам за Државниот архив, научниците се во една зграда, архивските работници се во друга зграда, исто е таму седми спрат, тесни ходници, така што ете, јас имам за задача, постојано да кажувам во јавноста, а знам дека и ти истото би го потврдила, дека мора архивот да биде заедно со научниците, каде што ќе има и ширина и можност за работа и да не бидеме ставени во позиција некоја правосудна бирократија да ја гази науката. Тоа останува да купнееме. Да. И затоа е зависимо од човечноста. И во овој случај имаше постојана човечност од вработените во архивот. Се влезува колегите, благодарност до нив. Благодарност до нив, но сега досите да им поставам прашањето. Од листеки ја книгата, јас најдов многу фамилии, например, Гајдов. Да, значи, тие што се појавуваат на телевизија и сака. И зарам на нив не е любопитно за нивните дедовци, за нивните татковци. Зарам оваа книга што е, не треба да се искористи ученичката за да се зачуват податоци за сите што живееле во град Скопје меѓу двете светски војни, така, во Втората светска војна. Значи, ние сакавме, по примерот на евреите, да покажеме дека, луѓе, погледнете, како може да се реконструира биографија на секој, буквално на секој, за да се зачува меморијата на тој човек. Погледнете какви имаме богатства низ архивите, но погледнете и состојбата. Да, тоа архивот, вработењето во архивот не се криви, бидејќи се работи со материјалите за поправка, се работи за климите што, со кои што се треба да бидат оснастени депо, се работи за купување на куци и така, на таму се работи, но тоа зависи од тие што се начело. Не зависи од обичен вработен. Обичен вработен ти помага, ама целиот систем ти одмага. Ова е задача на институциите кои што во своје времено се создадени, но тие имаат за задача да ги штитат, да се грижат, да ги унапредуваат сите оние можности кои што постојат во определени или институции за да оди развитокот да се случува напредокот. Така. И наследниот слайд, ако можеме да видиме, што уште емотивно ме еве ги очите на овие девојчиња. Тоа не се специално одбрани. Јас земав први што ми попаднале под рака и за да видите тие лица на тие деца. И замислите, тие деца испадна не заслужувале да останат живи само за тоа што се евреи. Да, и на следниот сайт ќе видите односот на сега популарниот наслов администратори. Уште тоа така изгледа главната книга 41-42 година. Да. Значи увеќе царство Бугарија. Увеќе царство вода. Да. Освојува образовните институции. Образовните институции. И на следниот сайт погледнете сега што се случува, така изгледа главната книга. Да, да. И прочитете што е од десната страна. Напуштил на 11 март. Да. Напуштил. Да, напуштил. Самостојно, по својата желба. Сега на следниот сайт погледнете што пишува. Не биле добри ученици, па им текнало да го напуштат образованието. Да, на следниот сайт. Одиме на следниот сайт. На следниот сайт, еве. Да, исто. Еврејка, пишува. Еврејка. Да. Еврејка. Значи, доволно беше да напише еврејка 11 март 43-та година. Значи, еве ви илустрација. Зарам повеќе треба ли да зборуваме за нешто?
Се станува јасно. Се станува јасно. Затоа е сила на документот во тоа. Силата да. На документите, да. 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 Ви ги гледате, да. Ви ги чувствувате и голем дел од емоција ве совлада. Тоа се случи со нас. Затоа ние сакавме да оставиме спомен за евреите. Сега ќе ми кажат, а зарем тоа не е направено до сега? Не. Не. Тоа не е направено до сега. Сега ќе ви шокирам со друг податок. До сега не се вкрестени податоци од списоци на депортираните. Значи, имаме сега неколку списоци. Еден имаме список на германски јазик, имаме список на француски јазик, што е заслуга на Јасминка, на Јасмина Дамјановска, што го објавила. Имаме список на бугарски јазик, и тоа е заслуга, огромна заслуга на двајца колеги историчари од Бугарија, кои што објавили двутомно издание депортација на евреи од Вардарска Македонија, Тракија, Пирот. Од Македонија, Тракија, Пирот. Тие колеги поминали Голгота со желбата да објават документи. Значи, прво беа одбиени од Државната служба на архивите. После беше да, одбиење од Универзитетот Софиски за објавување. После беа одбиење од Академија на науките и на крајот Хелсински комитет дозволил материјално со финансиска помош да излезат на виделината документите за депортација. Овој зборник е вистински истоп, споменик, вистински монумент и секоја чест на тие што се потрудили за создавање на овој зборник. Но до сега останува прашањето, бидејќи кога се вкрестуват податоци, сепак колку по бројка са депортирани евреи. Точно. Кај нас постојано спомнуват бројката 7144. Но јас имам... Мислам дека вие имате на слайдот запишано. Да, имам на слайдот. Овој слайд што се појави, тоа многу добро, бидејќи малку ќе направиме одстапување од да. Да, тоа од Јад Вашем. Јад Вашем, мемориален комплекс во Јад Вашем, кој што има дата на податоци. И погледнете, од, ја земав едно од имињата од депортирање. Сара, мислам дека беше. Да, да, од депортирањето од Скопје, земав бидејќи 23-та година родена, значи да. И јад вашем дава основните. Врсник на мојата баба, 23-та година. Да, има основни, дава основните податоци, де кога е роден, кој е татко и кога е депортиране и а тоа што гледате како слика од книга, од каде тоа е извор, од каде се преземени податоци. А, така. И кога ќе видите, податоци се преземени од книгата Жртви на фашизмот, издадена од музеј за геноцид во Србија. Ага. Да, 92 година. Дали има некој македонски извор? Нема. Зошто нема? Видеќи не на англиски. Затоа што ние не се потрудивме воопшто нешто да приложиме за да имињата на тие евреи да бидат внесени во база на податоци на депортирање. Уште повеќе, уште повеќе. Да, Наташа, се извинувам. Да, може ли следниот слайд? Да. Ова е, гледате, има интерактивна карта, дигитална, дигитална карта на сајтот на Јад Вашем. Добро. Таа карта треба да илустрира од кои држави били депортирани. Так. Ја нема воопшто Македонија. Точно. Значи, Македонија има Егејска, Грчка Македонија. Грчка Македонија, да, гледам. Да, на овој сајт, и кога ќе кликнете, ќе ви даде само градови од Грчка Македонија, а вие инако гледате, целата карта покажува на кој начин беа депортирани, каде беа носени да. И така натаму. Зошто не? Зато што не е сработено. Дали јад вашем е крив? Не.
Се до нас. Се знае каде е вината. Се до нас. Зарам нашите евреи не заслужили да видат, ни кажуваме колку ги почитуваме. Секој година настапува председател на државата и кажувајќи дека Бугарија треба да сноси одговорност. Да, јас признавам тоа, ама имаме нашата морална одговорност пред нив. Не само да се изгради музејот, а да заживее спомен за секој од нив. За да треба се работи. Вистина, да се памти, да не се повтори, да не биде никогаш. И кога ќе ги читате биографии, има таму биографија, например, на едно момче. Каде кога дават карактеристика, наставници пишува, има надприродни математички способности. Што стана со тој човек? То стана инженер. А што стана со тој инженер? Завишал во Требленка. Дали ние не треба да памтиме за неговиот живот? Како тој помина? Точно. Какви фази помина? Точно. За секој индивидуално. Кога нашето памтење ќе биде индивидуално, персонално, тогаш ние навистина ќе на тој начин ќе се молиме за нивните души. Знаеш, ова ме потикна и во една друга настока. Ке знаеме да го вреднуваме и цениме сечи живот, нашиот живот, вашиот живот. Ке знаеме дека историјата не е абстрактна некоја форма, дејност, димензија. Историјата тоа сме ние, односно не враќа на она латинската животот, затоа е таа учителка на животот. Фактички ова ќе не врати во самата суштина. Историја и живот. А животот создава историја. Апсолутно. Се сложувам подполно. Да. И затоа, еве, ние со Јасмина, кога ги работевме и линденските сведоќства, ги работевме со истото чувство. Кога фактички нас не искодоше, нас не ставили во многу лоша состојба, дека ние публикуваме факсимилија, ние моравме да се оправдуваме дека ракопис на човекот е сведоќство за негот живот. Тоа е. Да. Автентично сведоќство. Автентично сведоќство за негот живот. Бидејќи при прекуцување се допуштат грешките. Да. А понекогаш и грешка исто сведоќи за многу. Многу. Да. И ние... Колку е писмен, не е писмен, дали чувствува, не чувствува, колку е расположен, не расположен. Да. И на истиот начин се соживувавме со секој, бидејќи тие што давале за таа линденска пензија беа толку сиромашни. Да. Да, но кога ги гледаш сите нивните маки, колку има преживено балканските војни. Прва светска војна, втора светска, и оние се зачувуваат своето човечкото достоинство. Да. Оние уште зборуваат за слобода. Тие прашање јас сакам да ги поставам. Дали сиромаштија ни го определува начинот на нашето размислување? Или нашето сиромашно размислување предопределува нашиот начин на живење? Јас мислам ова второво. За актуелна состојба, ако ја третираме. Да. Таа е приказна за евреите, таа е што ја раскажав. Делче по делче ги навикнувале да се откажуваат од своите права. Они знаеле дека немале каде. Бидејќи да побегнат, вие знаете тоа Ерих Марија Ремарк, како има се опишено. Да? Те од една граница кон друга, те преферлуват, те уграбуват, исто како со мигрантите што сега се случува. Затоа логиката е демек да прифатиш веќе тоа што ти е наложено и чекор по чекор ти одзимат се буквално. Сака да одзимат и твоето човечкото достоинство. Лина, вие најдовте за сходно да ја коригирате бројката на овие 7000
луѓе? Не, јас тоа тоа што сакав да покажам, ако можеме да може да одиме да, на слайд, да се продвижиме понатаму. Мислам дека да, еве, јас сакам предходниот слайд само дали не, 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 овој одговара, овој одговара, значи јас само поставувам прашање. Знаете, Наташа, кај мене тоа имаш документ. Јас документ не го земам како апсолут, како секој што рече. Да. Но сепак тој ме наведува да ги поставам прашањата. Прашањата, така. И јас барам во историографија и никаде не најдов одговор на прашањето од документите на Вера Вангелие Коломонос, кое што овде е припечатено од Софија Грандаковска. Значи, кога таа команда што ги носи евреите, наведува во Треблинка колку се стигнати. Ага. Да, и еве, првата композиција на смртта, тргната на 22 март. Примено во Скопје, толку лица, 2338. Значи, замислите, расход пишут. Да, умрени попат. Умрени попат. Да. Они пишуват расход, бидејќи за них тоа не се луѓе. Тоа е најстрашно. И предадено во Треблинка толку лица. Ага. Да, бидејќи вие знаете дека германската бюрокрација функционирала тогаш беспрекорно, ги пресметувале буквално глава по глава, прашањето ми е дека следниот сайт ке видите, дека израчунато спрема таа пресметка, која што гледате дека е многу прецизна, дека испратени се 7142 евреја, од кои што умрени по пат 12, и при тоа треба да ви кажам дека они немале воопшто однос од кон возраста. Една од умрените во втората композиција на смртта беше старица од 209 години. Значи, ниту за бебињата, ниту за најстарите луѓе немале обзири, значи сите, и ми се поставува како прашање. Зошто се работи за бројката 7142, а ние сега кажуваме цело време 7144. Тоа единствено е дека нито оваа задача не е сработена. Значи, јас ништо не тврдам, но јас укажувам. Така, треба да ја сработиме нашите задачи, ако вистински сакаме да зачуваме нивната меморија. Точно. Нашиот музеј е извонреден, да, да кажеме така, но мемориалниот центр не заработил како вистинска, тоа ние не можеме да направиме за нив забелешка, тоа пак забелешка за нас, како вистинска, они почнали да прават нешто од почеток на постојање како вистинска научна установа, но мислам дека тоа брзо се прекина и тие истражувањата се прекинати, но тие сите прашања можат да се решават по пат на соработката. Да. Затоа постои Институт за национална историја. Так. Затоа постои Државниот архив. Да. Да. И зошто, значи, ако они би имали кај себе научните кадри, они би поставили прашањето на Државниот архив на нашата република. Зошто до сега не воопшто не обработен фонд Бугарска народна банка. Да, кој што изнесува се, да, да, многу кутија. Зошто е битна таа Бугарска народна банка? Пак, ако ќе погледнеме слайд некој, да, ова е многу интересен. А, овој документ, мораме да го коментираме. Да, тој е многу познат документ. Значи, тој е апсолутно познат, но нешто што е познато не значи дека се знае за тоа. Так. Тоа докажал Бојко Борисов, бидејќи кога го прашувале за дали ќе се извинува или не да се извинува, тој воопшто не знаел дека постои закон за заштита на нација. Ајде ште ова да го поминеме. Да. Значи, овој документ докажува кога во сегашната Република Бугарија има тие што негират поврзаноста на бугарската држава со депортацијата на евреи. Дори доаѓа до тоа што обвинува дека вагон што е
изложен во мемориалниот центр е фалсификат на вагон. Да, но овој документ докажува дека бугарската држава, царството на Бугарија, им наплатила билети, се извинувам, до Треблинка. На луѓево кои што треба да бидат депортирани, државата им наплаќа билети. Значи за тај бит на каде што ќе бидат, значи уништени и патот до уништувањето да си го платат. Апсолутно така. За тај бит на ако можеме да го вратиме слајдот само за секунда, за тај бит на Бугарска народна банка. Бидејќи сите буквално се што поседувал евреин, одело во депозит на Бугарска народна банка. И со тие пари располагаше, ги влечеше бугарската држава. И оне од сметката, од депозитите на секој евреин се наплатувала картата за нивното уништување. И цинизмот доаѓа до така, до тој степен, за деца до 4 години, возење до Треблинка бесплатно. Боже. За меѓу 4 и 10 години, со 50% намалување, како тоа и битно беше. Не бери туристичка агенција ги носи на одмор. Ама не бери туристичка. Туристичка агенција им продава. Да. Бюро, да. Бюрото Балкан ги продава картите. Ле-ле. И они не можели да тргнат без картите, без ови карти да бидат набавени. Значи, тоа што знаеле дека ќе ги испратат на смрт, докажува овој документ. Наредба 865 за распродажба на имоциите што се во собственост на лицата со еврејско потекло и селени надвор од граница на државата. На 18 март 43 година, а уште првиот воз не е тргнат. Првиот воз на 22 март. Да, 22 видовме, да. И еве, што донесува на царство Бугарија продажбата на имоциите на евреите? Во Битола 19 милиона, во Скопје 12 милиона, во Штип 1 милион, вкупно 33 милиона 112 или 714 лева. Или заедно Македонија и Тракија долу, гледам? Или целата операција, наречена иселување на евреи од Македонија и од Тракија, чинела 21 милион. Значи, што значи операција? На нивната сметка, создавање на логор, монопол се одржувал на нивната сметка. Јадење што се готвеле во монопол на сметката на евреите, значи, било од нивните средства. Се буквално беше од нивните средства. Тие ужасно, значи, и саламурино им зеле и ставили во каци во тие возови што ги носили до Треблинка. И еден од бугари на него му стана срам и тој рече како овие, бидеќи ограничена количина на вода, како они ќе издржат со саламурено. Но така беше поевтино да не се троши царството на Бугарија за принесување на евреи, ако наплатува од нивната сметка. Лина, за жал, многу брзо ни отиде времето. Ова значи дека ние мора повторно да се видиме. Ни остана делот каде што сакавме да потикнеме еден регистар во однос на македонците, бидејќи ова треба да се примени спојувањето и вкрстувањето на податоците во однос на македонците, нивната историја, нивното живење, нивната демографија и географија. Се извинувам, само со една корекција. Не на сите што живеат, да, на сите буквално што живеат на територија на Македонија, на територија на Македонија, на територија на Македонија, бидејќи на тој начин ќе се види дека имавме соживот. Имавме вистински. И соживот, прво имавме живот, и да, а потоа имавме и соживот. И второ да додадам, единствена држава на Балканот која што нема ниту една база на податоци. Интересна ни е темата и затоа сакавме да зборуваме, за жал времето ни отиде, меѓутоа тоа значи дека ние
ќе ја обновиме средбата и ќе ги поставиме и овие прашања. Драги гледачи, овде завршува денешната емисија. Останете во добро здравје до следниот четврток. Секое добро!